Здравейте, другари! Предлагам сите да се обадиме пред кестоницата пролече и да отидеме там да протестираме исто така. Затоа што сега ми кажа една моја пријателка дека може троица да не се пуштени. Така што предлагам да се обадиме натаму, освен ако нема некој друг нешто да каже. Идеме! Идеме! Слобода за студентите! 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 Слобода! Пуштате ги, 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 за груја. Искини го! Е, ке си ме ти? Ке ти? Ти ми се е вики, кај си ми тама се рата. Абе, осетам! Знаеш дека е стандартно ти гледам? Да, јас сум стандартно гледат. Виж ти, одма ме биде и... Чекај, што станало со ми? Чавко, мораво, кат! Убица од најголем степен! Осум полицајци ги зеле надуша! Сотете се на мирите сирачина! Не дозволите вие да видите
Hrvatsko, slušate Hrvatsko. Utre ste bije narod. Bije se narodom. Thank you.
Никой не ма да удира по вас, не ма се бувите на ефтини трикови, с
По дел од вас се знам лично. Има луѓе кои што се уфрлени. Луѓето кои што се со чиста совест не е со криено лицето. Јас тоам со открие лико. Ние така е! Пукајте! Пукајте! Понесете ги, предајте ги на полицијата. Полицијата нема да ма... Доколку протестираме мирно, доколку продолжите со хорлање на предмети и малање по полицијата, тогаш тие ќе употребат присилба и ќе не разбојат. Фати го, тргизе. Вон! За наш интерес е да останеме и да продолжиме со мирен протест. Дајгани, ќе ве замолам секој лице што ќе го видите дека е маскирано и сака да мава по полицијата, тоа лице е инволвирано од страна на ДПМН за да предизвика страх помеѓу граѓаните, а полицијата да може да реагира и да мава по народот. Затоа апелирам, што видите маскирано лице, тие граѓаните, уапсете го и предајте го на полицијата. Ова не е убаво. Целата маса.
се према мене да сега да сега е мирна. Тоа ми треба туште сили за да ја блокирам телата. Вала. Припио, пуштете се, наши сме, се е окей. Виживо десно, колека! Колека! Паси! Thank you.